то обвинителство кое ќе гони висока корупција од денес, од вчера, од утре ќе биде и за нас ако било кој од нас ја пушти раката во државните пари. Без правна држава нема да ја видиме Европа ни на карта. Ова председателот на државата Стево Пендаровски го зборуваше во неговата изборна кампања пред 4,5 години. Деновиве тој во интервјуто за ТВ-21, говорејќи за измените на кривичниот законник, кој иако ги оцени како лоши, сепак го потпиша указот. Тој се обиде да ја сврте темата и вели дека во правниот систем има забошотување на правдата. Еве да се вратам на овој случај што ви го спомнав со Сончев град. Во обвинението стои дека Милијана Киевски тоа го направил, тоа кривично дело, наводно во 2007 година. Како доаѓа? 16 години подоцна, знаете до кај сме во тој случај? Само до првостепена пресуда. Че не е ни второстепена доведена. Ја би сакал да го свртиме вниманието према судиите кои ги држат предметите во ФИОКа, дали самостојно, дали под влијание на некој центри на политичка и економска моќ, и да видиме зошто го прават. Измените на кривичниот законник ги урна сите дела од поголеми размери и тоа главно отворени од специјалното јавно обвинителство, а двајцата братучеди, Груевски и Мијалков, се спасија од одговорност. Министерот Оливер Спасовски во емисијата Три линк трипати запрашен дали се срами од одлуката да се донесат вакви измени, вели измените на законот се лош момент. Одговорност мораше да има за било кого кој што учествувал во такво незаконско прислушување или за било кој друг вид на криминал. И мислам дека тоа е нешто што и го очекуваа граѓаните и сме одговорни пред граѓаните токму за таа работа. Така. И измените на кривичниот законник сигурно дека доприниле до таа работа и сметам дека тоа е навистина лош момент. И премиерот Ковачевски одбегна да одговори за застарувањето на делото на Мијалков со големото прислушување. Никогаш до сега не сум коментирал судски постапки. Тоа што е карактеристично е што се работи за случајот, она што е достапно јавно, кој што е започнат уште во 2015 година, кој што е во второстепена постапка уште веќе 3 години, меѓутоа во текот на тие 8 години не бил завршен како случај. Така да сите одговори за ефикасноста во однос на решавањето на случајот и во однос на текот, јас не би можел да ги дадам, тоа може да го дадат единствено оние кои што работеле на истиот. Со измените на кривичниот законник застаруваат Таргет тврдина, Тендери, Титаник, ТНТ, Талир, Траекторија. Груевски се ослободува од случаите ТНТ и Траекторија веднаш, а по една година и од ТЕНК. Се запираат и случаите кинески автобуси за Јанушев и Топлик и ТНТ за Јанакиевски. Во случајот Мочник, Милошовски се спаси од едно од двете обвиненија покренати за него. Но неголемата реакција предизвика застарувањето на Таргет тврдина, во кој обвинет беше екс-директорот на УБК Сашо Мијалков за прислушување на 20.000 граѓани. Бројчаникот да врти колку пари ќе му вратиме на Мијалков е една од твите реакциите, поради тоа што покрај тоа што нема да одговара, туку и за него, како и за другите застарени предмети, веројатно ќе следува и барање оштета.